За надпреварот денеска во Струмица, Вардар ке игра со овие 11-ми на Гачевски на голот во одбраната Демири, Новак, Грнчаров и Хамбарджумјан. Затоа што влогот е голем од една страна, од друга страна Вардарци со оние 1-1 навистина имаат резултат со кој едноставно се на 90 минути од пласман во третата квалификацијска година. Играше за Копенхаген, каде што настапи 142 пати. Започнува мечот, првиот напад за нашиот Филипе. Не беше тоа баш потребна топка, но еве го и првиот удар од аголот за... И сега прекрасна шанса, задоцни на крајот Балотели да реагира. Напаѓа Малме. Розенберг очи во очи со Гачевски, кој заработи жолт картон. И тоа е 1-0 за Малме. 16-та минута. Розенберг. 16-та минута води екипата на Малме од пенал Глигоров. Балотели. Вилан стигнува, го погоди само Балотели, а убав центар шут и Филипе од 25 играчи на Малме во противничкиот 16-тник, двајца надвор од него и сега не беше ова баш најдобро исфрлена топка, гол аут. Ејкрем, брани Гачевски, исфрла Грнчаров, Филипе, Григоров, Николов. Бергет. И ова е опасно. Среќа. Многу среќа за Вардар сега, за Филип Гачевски, откако Јотун со број 13 не се снајде во ова нова позиција. И ова, и тоа как. И можеме да жалиме само за тоа, меѓутоа ќе видиме како ќе се одвиваат настаните во втор. Кај Вардар тоа се двете измени во составите на двата тима. Брорсон има... Блажевски. Непрецизно. Јотун. Комбинираат фудбалерите на Малме и има прекршок. Мислам дека беше тоа Нилсен кој направи прекршок во напад, а сега на брзина грешат фудбалерите на Вардар и ова може да биде непријатно. Одлично комбинираат швегјаните. Меѓутоа нема ништо. Многу играчи на Вардар во противничка 60-тник. Ова беше за малку Спировски, фантастичен обид. Шест играчи на Вардар во противничкиот 16-тник. Спировски е на спротивната страна, ќе ја врати топката назад. И еве сега можно, пречка! Па заслужи Вардар да изравни на 1:1. Новак, да погледнеме уште една. Оди напред Влажевски. Балотели има добар удар. Балотели! Корнер, притиска Вардар со сите сили. Добар центар шут, еве уште една шанса, 1-1! Грнчаров, 56-та минута, Вардар заслужено изравнува.
iskoristi pritisok od Vardar, kapitena od Grnčarov na vistinsko to mesto, ovo vistinski od moment, 56. minut. Oči v oči so Viland, Felipe, ima gol! Vodi Vardar! Barsegjan! Ne beše uspešen Felipe, no Barsegjan otvara! Kakva radost! 61. minuta, Vardar vodi 2-1. Barsegjan! Balotelli. E i svega da li ka stigne Balotelli. Imaš igre. Kristiansen. Ne bi trebalo da ima problemi za Gačev. Ima dosta prostor igračite na Malme. I ova veše ne pri... Gačevski ima prekršok. Felipe i svega mnogo prostor za Vardar da organizira kontra golema šansa. Odim evo napad, Balotelli, šteta! Rosenberg. Nema problemi za... Spored glavni sudija Žapčenko, no brzo grešime. I odnovo... Se dobro se završiva po našem golu. Tinerholm. Grnčarov. Ušte jednaš Grnčarov i mirno, mirno Gačevski. Nema potrebe od brzanje. Na Malme dobro je Novak. Nema offside. Blaževski, eve se ga šansa za točka na meč od Blaževski. I golema možno! Šampionite 3-1 Vodi Vardar ima rezultat za sledna runda vo kvalifikacijite od Ligata na šampionite Boban Nikolov točka na mečot nokautirame Malme eve prostor za Nikolov levo Nikolov pokre golot da go nadmudri Musliju. Vardar pobeduva so 3-1 za plasman vo tretata kvalifikacijska runda od futbalskata Liga na šampionite. Konečno makedonski futbalski prvak po 2006. godina uspeva da dojde do treto kvalifikacijsko kolo i prva pobeda na Vardar vo Ligata na šampionite po 2003. godina koga posljedan pat je sovladavne CSK od Moskva. Bravo za Vardar, bravo za ova igra, bravo za karakterot što go prikaže na ovoj meč. Ne padna makedonski futbalski šampion po vodstvoto na Malme od 1-0. Uspija da postigne 3 gola i da...